не би можела да кажам дека судиите и адвокатите соработуваат на штета на сиромашните луѓе, бидејќи такви сознанија немам, но сиромашните луѓе во постапките, поготово откако се зголеми тарифата за надомест на адвокатите, се навистина во лоша положба, бидејќи судските трошоци се зголемија енормно, можам да кажам, токму поради зголемувањето на тарифата за надоместок на адвокатите, и сиромашните луѓе не можат да ги поднесат овие трошоци. Но исто така е предвидено дека сиромашните луѓе можат да користат два институти со кои би си помогнале, а тоа е барање за определување на сиромашко право во постапката и исто така да бараат да им биде доделена бесплатна правна помош од одредени адвокати кои се задолжени да даваат бесплатна правна помош.